Сместена помеѓу Карипското море, Мексичкиот залив и Атлантскиот океан. Куба е типична островска земја преполна со сонце и гостопримливо топло население. Бурното минато и легендарната убавина ја прават Куба мистична дестинација, атрактивна за туристите од целиот свет. Кога за прв пат Кристофер Колумбо во 1492 година стапнал на Куба, воодушевен од нејзината убавина, рекол: "Ова е најубавата земја која човековото око некогаш ја видело." А верувајте, такви ќе бидат и вашите импресии кога за прв пат ќе ја посетите. Најголемиот Карипски остров ќе ве воодушеви по многу нешта. Големото архитектонско и културно богатство, специфичниот начин на живот. А за природните убавини не треба воопшто и да стане збор. Во тој поглед, она што ќе го видите во Куба, нема да го сретнете на ниедно друго место во светот. Првата асоциација за Куба се секако цигарите, румот, коктелите, белите песочни плажи, салса, Че Гевара и Кастро и препознатливите автомобили. И иако дури и ова е повеќе од фасцинантно и доволно, сепак треба да знаете дека оваа дестинација е многу повеќе од тоа. На вистински начин може да ја доживеете, шетајќи по обалата, низ улиците и разговарајќи со локалното дружелюбиво население. Ова е една од најекзотичните дестинации во светот. Природата на вистина била дарежлива кон овој Карипски остров, па го надарила со неверојатни бели песочни плажи, кристално море и корални гребени. Најпознатото место за одмор на Куба е Варадеро, каде овој спој е најистакнат. Таму со сигурност ќе се воодушевите од прекрасната природа, но и од бројните додатни места за забава. Всушност, за Варадеро може да се каже дека е олицетворение на соништата на повеќето од нас. Сонце, песок, тиркизно море, кубански орхидеи, палми. Па што уште би можеле да посакате? Со својата извонредна песочна плажа долга 17 километри, Варадеро е вистински магнет за кубанскиот туризам, а се наоѓа 141 километар источно од Хавана. Половина од сите хотели во Куба се сместени токму таму. Освен надреално убавата природа, ова место ќе ве анимира и со бројни други активности, локалитети, места кои може да ги посетите, додека сте таму. Меѓу нив е и Дипоновата вила во шпански стил и голф терените, познатиот делфинариум, палатата обкружена со езеро, градскиот музеј во кој е изложена локалната флора и фауна. Ке имате и прилика доколку сакате да видите како се изработуваат познатите кубански цигари во Каза Вегерос, или да го видите еколошкиот парк кој е направен поради екотуризмот. Остатокот од времето сигурно ќе сакате да се излежувате на песокот кој е ситен речиси колку прав, пиејќи од познатите кубански коктели. Вечерните часови резервирајте ги за посета на некој од бројните ресторани на брегот, каде ќе уживате во изведбата во живо на добро познатите Бесаме Мучо, Гуанталамера и секако Хаста Сиемпре Команданте, посветена на нивниот легендарен водач Че Гевара. Добра опција за посета е секако и најнаселениот карипски град Хавана. Во ова место ќе видите специфична архитектура, која ги отсликува трагите од шпанските, американските влијанија и соцреализмот. Улиците во Хавана се едни од најживописните по кои воопшто ќе зачекорите. Во нив се движат оние популарни стари американски автомобили од предреволуционерно време, заедно со руските москвичи и лади. За разлика од стариот дел од градот на авенијата Малехам, ќе најдете на големи луксузни хотели, а западно се наоѓа резиденцијалниот кварт од луксузни куќи и амбасади. Од знаменитости нешто што би требало да се посети е главното архитектонско обележје на градот – Капитол, кој е денес седиште на Кубанската академија на науки и музејот на националната историја. Недалеку од таму е и старата председателска палата,
денес Музеот на револуцијата. Статуата на Исус Христос, која ја благословува Хавана, налик на онаа во Рио де Женеиро, е сместена на другиот брег на заливот. Кипот е висок 20 метри, направен е од италијански мермер и е поставен во 1958 година. Има многу причини зошто да ја посетите Куба, а една од нив е и вкусната храна. Во Куба нема да останете никако гладни, посебно ако сте љубители на морски плодови и специјалитети со риби или можеби желки. Кубанската кујна е мешавина од шпански, афрички и карипски начин на подготвување на јадењата, а националното јадење се вика ахиако креолио и е спој на зеленчук и различни видови на месо. Главно оваа кујна специфичниот вкус го добива благодарение на мноштвото зачини кои се употребуваат при подготвувањето на храната. Куба е позната и може да се пофали по националните паркови кои се под заштита на УНЕСКО, но и по плантажите на кои се одгледува популарното кубанско кафе, кои дури можете да ги посетите, но и да го вкусите црното кафе. Атрактивна туристичка дестинација ја прави и познатиот ритам, кој секогаш внесува позитивна енергија, но и гостопримливиот народ кој сигурно ќе се потруди ништо да не ви недостасува. И иако со оскудно познавање на англискиот јазик, тие ќе најдат начин да се разберат со вас и да ве направат среќни. Куба е ефтина земја, па ќе можете да си дозволите да искусите добар дел од активностите кои таа ги нуди, а ги има во голем број. Од рибалов, планинарење, велосипедизам, до тури по планината Сиера Маестра, револуционерните патеки на Фидел Кастро и Че Гевара и белите песочни плажи. Куба била инспиративна земја за голем број светски познати уметници, а за вас сигурно ќе биде едно незаборавно искуство кое долго ќе го паметите.